До вчера со највисоки признанија и достигнувања, денеска веќе е без работа. Самохраната мајка Катерина Матик, која 5 години работела како државен советник во Агенцијата за храна и ветеринарство, вчера добила отказ без никаква претходна најава или опомена. Матик, која пред 3 месеци го загубила својот сопруг, сега остана и без работа, која според неа е единствената егзистенција која обезбедува за својата ќерка. Значи, почитувани медиуми, ве повикав денеска за целата македонска јавност да ја чуе начинот на кој што планира Зоран Заев да владее заедно со своите партиски директори, вклучувајќи го и Зоран Атанасов, директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство. Еве го вистинскиот доказ како владее СДС. Всушност, тоа е отказ, бркање од работа на една самохрана мајка. Значи, мојата ќерка пред неполни 3 месеци го загуби својот татко, а сега СДС, изигрувајќи си Бог, значи, ја избрка од работа и ја остави без егзистенција самохраната мајка која што упорно се бори за егзистенција на своето дете. Директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство изгубената електронска картичка за евиденција на работното време ја навел како причина за отказот на оваа самохрана мајка. Според неа тоа не е вистинската причина, вели дека добила политички отказ. Зоран Атанасов, под изговор дека отказот е даден заради изгубена електронска картичка за евиденција на работно време, значи може да замислите колку банален изговор за отказ, без претходна опомена, најава или поведување на било каква дисциплинска постапка, значи веднаш доделува отказ на една самохрана мајка. Но тоа не е вистинската причина. Вистинската причина е бидејќи оваа самохрана мајка им застана на патот на Зоран Атанасов и неговата криминална СДС-овска банда, кои што сака, значи, да ги применуваат своите партиски задачи и нарачки во Агенцијата за храна и ветеринарство. Според Матик, вистинската причина зошто била избркана од работа е бидејќи застанала на патот на директорот на агенцијата Зоран Атанасов, пошто ѝ било дадено отказно решение од политички причини.